Што тоа значи? Тоа значи сум живеел доста долго во Америка и нормално не мора ни да живееш таму, знаеме, денес имаме интернет, имаме телевизија, имаме YouTube, имаме сѐ. Може слободно да видиме и да знаеме и преку школа, училиште, дека кои земји одат напред, кои земји се економски развиени и во секој поглед. Значи, таму што се работи? Таму се работи и работи и работи. Овде кај нас во Македонија, за жал, на власт доаѓаат луѓе кои што прво не се чесни, не се хумани, некои од нив, за жал, се лоши луѓе, а што уште полошо, некои од нив се психопати. И што се случува? Ние, што можеш да очекуваш од ваков тип на луѓе? Тие научија дека во политика има многу пари. Бидејќи буџетот на Македонија е 6 милијарди евра, пример, и во општините, еве, на пример, со Битола. 40 милиони евра е буџетот за една година. Во последни 4 години, значи, советот со градоначалникот потрошија 160 милиони евра. Госпоѓата Габриела, која што е 12 години на советот, преку незе, заедно со градоначалникот, кој и да е, има поминато скоро 500 милиони евра. Кај се тие пари? Се фалат со тротоарчина, со улички, со ѓубрето, гледате што ни се случува во Скопје и нормално низ цела Македонија.